Јани премногу е, премногу е позитивен и мисле дека ќе, дека он ќе застане на носите. Ке остане ли надежта за опоравување кај 19-годишниот Јани Иванов од Неготино, која дели истата судбина и патешествие како Леони Тиндов? 19-годишното момче кое има параплегија и квадриплегија поради повреда на одмор во 2022. Во моментот е во центар во Грција, каде според неговото семејство има подобрување на состојбата. Но финансиски исцрпените родители имаат пари само за уште еден месец, бидејќи од државата не добиле ништо. Месечно плаќаме по 7.500 евра само за креветот. Плюс лепенги Јани што користи за декубитот, плюс катетрите се 360 евра месечно. Фондот првично ги одбил. Собирале донација со конзилиарно од клиниката за рехабилитација во Козли им кажале. Овде можностите за лекување се исцрпени. Бевме многу загрижени, пошто Јани беше во многу тешка состојба тука и затоа баравме центар каде да го сместиме. Они, значи, многу убаво се изјасна и од травма и од Козле со конзилиарни мислења дека во нашата држава нема лекување за вакви повреди на пациентот. Сега им велат вратете се назад, без да им посочат каде и каков ќе биде третманот на Јани. Ние се јавивме тука во Банско, Негорци, значи ни кажа докторка дека за такви пациенти ние не можеме да да ги примаме. Како прво не ги ставаме ни во базен. Јани се уште има декубитна рана добиена при престојот на скопските клиники и поради неа не може во базените во Козле. Но може во центарот во Грција каде имаат посебни катетри за такви вежби, вели неговата мајка. Од прва скала, па втора, па трета скала. Тука е една машина роботика. Ние бевме во Козле два дена. Нема никакви услови. Како прво нема доктори. Како второ, кога бевме тие два дена, лифтот ми се заглави. Мајката на Јанија изгубила работата бидејќи постојано е со синот. Таткото е под фондот, а имаат уште едно дете на кое му треба родителска грижа. Донка вели дека поминале ни спекол, но направиле се за Јани да може сега сам да облече блуза, а веруваат во уште поголем напредок. Но се зависи од државата која најитно треба да им помогне финансиски, а не да им ја скратува надежта. Сања Димитровска, Сител телевизија.